Максим Димитриевски, Максим Димитриевски. Максим! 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 Максим Димитриевски, главна ѕвезда на овогодинешниот Вевчански карневал. Во Вевчани денеска од сите страни ечеше познатиот предизборен хит, но не изостанаа ниту другите политичари, домашни и странски, кои рамо до рамо играа со мигрантите, а атмосферата беше зачинета со висока корупција и неказнивост. Вевчанци оваа година не ги изневерија очекувањата на бројните посетители кои уживаа во сатирата и театарот на отворено. Меѓу нив и премиерот Мицкоски, министерот Љутков и останати претставници на власта. Знам, знае дека опозицијата не знае, ама знам дека јас знам, дека тие знаат, дека ништо не знаат. Граѓаните се преклучија кон знам, ама во овој момент знам дека не знам кога ќе влеземе во ЕУ, знам дека ќе знаеме кога сите и тие што сега не знаат, бидејќи тие што треба да знаат, одамна не знаат. Корупцион. Што маската? Што значи маската? The mask is, we arrest artificial intelligence. Треба да го анектираме Вевчани, да донесеме демократија тука. Во исто време се случило, ете, да има тука големи резерви на злато, течно злато, ракија, и дојдовме да ви помогнеме, да ве спасиме. Каубој. Откако ќе заврши? Од пример од задутре, цела година се мислиш што да се направи, како да се направи. А што означува твојата маска? Ова Дедо Господ. Од кај доаѓаш? Мигрант си? Од Афганистан. Зошто тука дојде? Тука живеам. Во Вевчани? Не во Вевчани, во Македонија. Престој имам бесплатен, значи, малце сум. Вевчанскиот карневал е потврда на посветеноста, љубовта и упорноста на вевчанци. Креативноста и мајсторството во изработката на маските се повеќе од уметнички дела. Тие се огледало на времето со своја порака и несекојдневен пристап кон сето она што се случувало во текот на една година, рече министерот Љутков. Еве, првиот човек што ме пречека денеска беше маската на претседателот Трамп. Така да опишани се многу личности во историјата, но најважно е што дава критика на моментално она што се случува во општеството. Карневалот и оваа година го следеа домашни и странски туристи. Гости имаше и од Федерацијата на европски карневалски градови. Неизоставни маски беа и традиционалните на зетот и невестата, кои го симболизираат животот, плодноста и новиот почеток. Тие не се само улоги, тие се благослов во движење, велат вевчанци. Со нив беа и глупавите августи, ѓаволите, а потоа и сите останати маски, свештеници, митски суштества, ликови од секојдневието и од светските случувања. Тие секогаш се инспирирани од настаните и појавите што ја одбележале изминатата година, што му дава на карневалот улога на жив хроничар на времето. Вевчанскиот карневал завршува утре со чинот на палење на маските на сред село, традиција за која се верува дека се брка злото да не навлези во новата година. Овој карневал има 15 вековна традиција.